Советот на општина Кочани за во понеделник, 14 март, со почеток од 10 часот, ја закажа својата редовна 43-та седница. Во подготовка на седницата, вообичаено ден или два пред истата, се одржува комисиска расправа по материјалите предвидени за разгледување на седницата. Комисиската расправа на пет комисии беше закажана за денеска, но поради немање на кворум, четири од планираните пет комисии не ги одржаа своите закажани седници. Изостана за расправа материјалот на Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој за завршните сметки на општинските основни и средни училишта, библиотеката Искра и детската градинка Павлина Велјанова, како и завршната сметка на комуналното јавно претпријатие Водовод и годишната сметка за буџетот на општина Кочани. Седница не одржа и Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата, на која требаше да се разгледа извештајот за реализираната програма за култура, спорт, комуникации и поддршка на образованието за минатата година. Комисијата за земјоделство требаше да расправа по информацијата за начинот на користење на државното земјоделско земјиште на подрачјето на општина Кочани во минатата година, а Комисијата за здравство и социјална заштита по извештајот за реализација на програмата за остварување на социјалната, детската и здравствената заштита во општината за 2015 година. Единствено, Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата ја одржа својата седница, на која беа разгледани 10 точки од дневниот ред. Извештаите за реализираните програми и работењето на одделни институции, како и донесување на одлуки за урбанистичко-планска документација за вклопување на бесправно изградени објекти изградени надвор од плански опфат во катастарските општини Тркањи и Полаки, беа прифатени со забелешка и Советот на општина Кочани да ги прифати и усвои.